Нов модерен парк ќе добијат жителите на Штипско Ново Село. Локацијата која досега служеше исклучиво само за паркинг простор, ќе стане ново место за релаксација на жителите од овој дел на градот. Градежните активности стартуваа денес. Овде е предвидено да биде различно од другите места. Трева, цвеќиња, дрва, клупи, различен вид на хортикултурно уредување, осветлување, заградување на овој простор. Еве, гледате дека сега се паркираат возила, досега е бесплатно овде паркирањето, затоа луѓето настојуваат овде да ги остават возилата, но наша цел ќе биде да го оплемениме овој простор и едноставно на сите да им пружиме да бидат равноправни во Штип. Што ќе значи новиот парк за граѓаните од овој дел на градот, но и пошироко? Поентата ни е, како и секаде друго, на други места, да не ги запоставуваме сите населби и овде да направиме место каде што жителите на овој регион ќе можат да дојдат, да се одморат, да ги користат клупичките што ќе ги поставиме, разната урбана опрема. Овде игралиштето ќе го оплемениме малку повеќе, што значи дека секој ќоше ќе го искористиме да направиме едно убаво место за живеење за граѓаните на општина Штип. Инаку, освен во Штипско Ново Село, во иднина се планира и уредување на повеќе напуштени локации во градот.